Рекордни речиси 4000 бугарски пасоши добиле Македонците годинава. За неполни осум месеци, бугарската држава на овдешни жители им издала вкупно 3619 пасоши, што е повеќе од сите останати издадени пасоши заедно. Вкупно 3619 Македонци добиле бугарски пасош од почетокот на годината. На второ место се 1422 Украинци и по околу 600 Молдавци и Израелци. Има и Срби, Албанци и Турци, но во далеку помал број. Информираат од Државната агенција за Бугарите во странство. Најголем дел од издадените пасоши се за млади луѓе од источниот дел на државата, кои во бугарскиот пасош гледаат влезна карта за Европската Унија. Да бегаат од државата. За работа. За работа, нема живот. Не се бендисуваат тука, нема работа. А и има и нејќе да работат тука и тоа. И мислам дека е тоа, па сега. Па и песимизам внатре во државата, сметат дека на најлесен начин егзистенцијата ќе си ја најдат у странство. Бројот на издадени бугарски пасоши на Македонци веројатно би бил многу поголем, доколку поради недостиг на доволно кадар и многу поднесени барања, работата во Агенцијата за Бугари во странство не оди бавно. Имено, агенцијата има само 25 вработени, а за првите шест месеци од годината биле поднесени 6700 барања, од кои биле разгледани само 600. Од овие причини во моментов приоритет се дава на барањата на студенти и ангажирани вработени од странство, кои бараат бугарско државјанство.